Стартап компанијата за вештачка интелигенција xAI на Илон Маск собра рекордни 10 милијарди долари инвестиции, објави Морган Стенли. Средствата се собрани преку комбинација на долг и сопственички капитал, што ја позиционира xAI како сериозен конкурент на OpenAI и Anthropic. Половина од износот е обезбеден преку задолжување со обврзници и кредити, додека другата половина доаѓа од стратешки вложувања на водечки светски инвеститори. Големиот интерес ја нагласува засилената трка за доминација на пазарот за вештачка интелигенција. Најголем дел од новиот капитал ќе биде насочен кон развој на суперкомпјутерот Колосус и унапредување на четботот Грок, кој треба да му конкурира на ChatGPT. Маск најави и изградба на нов објект со капацитет за над 1 милион GPU единици. Со оваа рунда, пазарната вредност на xAI може да порасне над 80 милијарди долари, што ја прави една од најбрзо растечките компании во AI секторот и ја засилува глобалната трка за доминација во оваа технологија. Компанијата Boston Dynamics донесе пет од своите роботски кучиња Спот на сцената на America's Got Talent, каде изведоа кореографиран танц на песната Don't Stop Me Now од Queen. Настапот имаше за цел да ја покаже агилноста и прецизноста на роботите и да го привлече вниманието на јавноста. За време на настапот, еден од Спот роботите неочекувано се онесвести и престана да работи, што предизвика изненадување кај публиката и судиите. Видеото од настапот стана вирално на социјалните мрежи и предизвика бројни коментари за тоа колку роботите навистина се подготвени за секојдневни задачи. Овој потег е дел од маркетинг стратегијата на Boston Dynamics да го промовира Спот, чија цена изнесува околу 75.000 долари. Компанијата се надева дека ваквите перформанси ќе ја зголемат популарноста и продажбата на роботите, кои можат да извршуваат задачи како склопување автомобили или истовар на камиони. И покрај напредната технологија, Boston Dynamics се соочува со зголемена конкуренција на пазарот за сервисни роботи. Останува да се види дали ваквиот настап ќе помогне Спот да се истакне и да го задржи вниманието на купувачите.